Расте македонскиот извоз во земјите потписнички на ЦЕФТА договорот, односно Централноевропски договор за слободна трговија. Извозот во овие земји во првите осум месеци е зголемен за 27% во однос на истиот период од минатата година. Зголемување има во сите земји освен во Молдавија. Расте размената и со земјоделско-прехрамбени производи во ЦЕФТА регионот и нејзината вредност во првите шест месеци изнесува 2,5 милијарди долари. 50% од таа трговска размена остварува Србија. За првите шест месеци од 2011 година имаме околу 205 милиони долари надворешна трговска размена, од кои 120 милиони долари се извоз, а 84,5 милиони увоз. Значи имаме суфицит од околу 36 милиони долари во ЦЕФТА регионот. Од земјоделските производи најмногу извезуваме зеленчук, кондиторски производи и тутун. Влезот на Хрватска во Европската Унија нема сериозно да ја погоди Македонија, бидејќи би можело да дојдат проблеми со извозот на месо и со вомеснати производи, а нашиот извоз на овие производи во Хрватска е незначителен и во првите шест месеци годинава тој изнесувал околу 3 милиони долари. Инаку, штрајкот на грчките цариници е регионален, а не билатерален проблем, смета Љубица Нури од Стопанската комора на Македонија. Со штрајкот на грчките цариници, посочи, покрај кон Македонија се затвораат и граничните премини кон Албанија и кон Турција. Поради тоа, трите држави треба заеднички да најдат начин за надминување на проблемите од штрајкот и да се достави барање до Грција да се спречи затварањето на границите.